Во општините Прилеп, Кривогаштани и Долна Енија подоцна ќе биде вклучена и општина Градско. Започнува реализацијата на проектот Медицинска сестра во заедницата. Куриозитет е тоа што ваков проект за прв пат се реализира во Македонија, но и во околниот регион. Целта на проектот е осигурување на здравствената и социјална заштита на граѓаните кои што се од социјален ризик, особено оние од руралните средини. За таа цел ќе биде ангажиран тим од 10 медицински сестри и околу пет социјални работници, психолози и физиотерапевти, кои што ќе ги посетуваат овие семејства, давајќи им бесплатни здравствени услуги. Значи, сите лица кои што се во социјален ризик, тоа значи дека имаат поминимални примања или се корисници на гарантирана минимална помош, лицата со попреченост, лицата со хронични заболувања ќе можат да пристапат до ваков вид на помош и поддршка. Од февруари планираме веќе да сме на терен со медицинските сестри, значи тогаш ќе имаме и повик за лицата да може да се пријавуваат. Врз основа на бројот на корисници кои што ќе ги опфатиме, ќе се креираат програмите и плановите по кои ќе работат медицинските сестри и останатиот професионален кадар. Услугата ќе биде давана во соработка со Центарот за социјална работа од Прилеп и Општата болница од овој град. Во рамките на проектот имаме предвидено набавка на опрема, како што напоменав, за физиотерапија и подобрување на мобилноста. За лица кои што имаат хронични заболувања или специфични болести, ќе гледаме да им обезбедиме поддршка, финансиска поддршка во набавување на медикаменти, потребните медикаменти, а дополнително во рамките на проектот ќе бидат доделени 700 пакети на социјално загрозени семејства. Она што го детектиравме исто како предизвик, постоперативната грижа кај голем дел од корисниците, затоа што на болница, да, тие добиваат потребната помош и поддршка, но што се случува во домот доколку нема кој да се грижи со нив или пак се финансиски немоќни да ги обезбедат сите оние средства потребни за постоперативна грижа, така да во соработка со градската болница ќе гледаме да оваа услуга стане достапна за лицата на кои што им е потребна постоперативна грижа. Проектот е реализиран од Здружението Центар за развој и едукација од Прилеп, а е финансиски поддржан од Австриското министерство за социјални политики.